Новата опрема е она што е опфатена во плановите за набавка на армијата. Се однесува на лесните окопни возила, како и кажав веќе дека шест од нив се пристигнати. До крајот на годината се очекуваат уште 27, испорака на 27 лесни окопни возила и севкупно до 2028 треба да се заокружи бројот од 96 возила кои ќе бидат дел од нашата армија и нашето вооружување. Во фаза сме на некои помали, би рекла, набавки кои се согласно барањата на армијата и се однесуваат на лесно вооружување, униформи и така натаму, но во тек се и големи проекти, четири големи проекти кои се однесуваат на набавка на специјални возила за посебни намени, на артилерија и вооружување, кои се практично исто така дел од подигнување на капацитетите на армијата, и тоа се проекти кои се опфатени согласно договорите влада со влада, односно нашата држава склучува договор со влади на стратешки партнери или членки на НАТО алијансата, кои набавуваат одреден вид на опрема кои ни се нам потребни.